Фотографиите на кои се гледа експецијалната обвинителка Катица Јанева со снопче банкноти од по 500 евра во нејзиниот дом, очигледно ќе му пресудат на нивното довчерашно пријателство. Според нејзините адвокати, се работи за нелегално снимање и фотографирање, материјал пронајден во мобилниот на Боки 13. Приватната тужба Јанева ја поднела пред скоро 2 месеца, а денеска се најде во дополнетите докази на судењето за случајот рекет. Адвокатите сметаат и дека во нејзина корист е луката на обвинителството да повлече дело доказите како од земените мобилни телефони. Очигледно е дека тоа се неовластени снимки, така да тоа е кривично дело и сметавме дека на овој начин така треба да постапиме. Самиот јавен обвинител се дискредитирал, го дискредитираше целиот предмет на без да спроведе било каков друг дополнителен доказ во врска со таа фотографија. Ниту еден доказ нема кој што би наштетил на Катица Јанева од тие незини одземени предмети. Иако многу фама се крена дека Катица Јанева наводно ги криела телефоните, ги бришела. Адвокатот на Јовановски жестоко реагираше на одлуката на судот да не го сослуша поранешниот директор на УБК Горан Николовски. За него е спорен и вештакот кој на предходното рочиште, според него, потврдил дека мобилниот телефон на Боги 13 воопшто не бил вештачен. Јас му поставам прашање, ќе се согласите ли со мене дека немате извршено вештачење? Да, ќе се согласам. Вештачење на телефонот воопшто не е извршено. Ако се сака некој да се штити во оваа постапка, преку судска постапка, окей. Оваа постапка во ниеден момент не може да се нарече постапка на fair balance. Јанева денеска презентираше извод од трансакцијска сметка на нејзиниот татко, со која тврди дека неговото лекување во приватна болница било платено, како и документи поврзани со времениот пасош на Орце Камчев. Но судот одби да ги изведе како докази аудио снимките, кои во декември се најдоа на YouTube, на кои се слушаше глас што наликува на оној на Камчев. Случајот рекет влегува во завршница. Задутре Боки 13 и Катица Јанева за прв пат ќе бидат сослушани пред судот, пошто ќе следуваат и завршните зборови.